Ниту еден од сведоците, меѓу кои премиерот Зоран Заев, поранешниот председател Ѓорге Иванов и контроверзниот сведок на обвинителството Александар Василевски Нинџа, не го посочија екс-министерот Милеан Акијаски како организатор на протестите кои кулминираа со упад во собранието на 27 април, рече адвокатот Александар Новаковски во завршниот збор за овој судски процес. Тој кажа дека јавното обвинителство го товари Акијаски за учество во изготвување на план за организација на масата народ со кој конструирани докази и наведе дека сведокот Александар Василевски Нинџа на критичниот ден од 18 до 19 часот воопшто не бил во штабот на ВМРО-ДПМН, за кога тврди дека ги видал обвинетите Спиро Ристовски и Милеан Акијаски, а истото било докажано и од видеопрезентација. Почитуван суде, Милеан Акијаски и Елизабета Канческа-Милеска, целокупната нивна размена на пораки, која беше презентирана во дополнение на доказна постапка, е и само во врска со партиски активности за престојните локални избори во 2017 година. Адвокатот побара од судот да го отфрли обвинението за Анакијаски и да донесе ослободителна пресуда за овој случај. Ако обвинителството од прв ден знаело кои се организатори на протестите, и ако знаело дека и Милеан Анакијаски и Спиро Ристовски биле наводни организатори на тие протести, мислите ли дека ќе прогледаше помеѓу прсти? Видете ова абсурдна ситуација, а таа е креирана од обвинителството кое се обидува преку импутирање на действија на организатори на протести со измени на обвинителниот акт да ги посочи како организатори на настаните од 27 април 2017. Побранителите, завршен збор, треба да дадат обвинетите Милеан Акијаски и екс-директорот на УБК Владимир Атанасовски.